Финишираат активностите во реконструкцијата на детските игралишта во повеќе населени места во општина Карвинци. Поставувањето на тартан подлогата, како и нови детски реквизити, ќе ја заокружи инвестицијата на општината за доброто на најмладите. Се работи за инвестиција на општина Карбинци. Во склоп на овие две детски игралишта е и она мало спортско игралиште во селото Долни Балон, кое што исто така за неколку дена ќе го добие финалниот и завршен лик. Оваа инвестиција општина Карбинци ја чини 5 милиони денари, пари кои што се издвоени од буџетот на општина Карбинци. Се надевам дека со изградбата, реконструкцијата на овие спортски и детски игралишта ќе можеме да кажеме дека сме придонеле во грижата, односно во подобрување на условите за игра на младите и на оние кои што сакаат да се занимаваат со спорт. Што е следно, согласно програмата за градба и реконструкција на општината? Следно кое што сакам да го најавам во насока на ова е ќе се изградат и две нови вакви детски игралишта, едното ќе биде во село Крупиште, едното ќе следи во селото Радање, но покрај детските игралишта ќе работиме на продолжување на изградбата на новата патна инфраструктура, ќе се работи на една нова улица со должина од 520 метри во селото Карбинци, кое што очекувам некаде во месец септември да се започне со изградба, и неколку други тековни улици, како што е реконструкција на главната улица во селото Козјак, која што ќе следи исто така во следниов тековен период.